координатор за здравство во Конфедерацијата на синдикални организации на Македонија. Добро вечер. Добро вечер, добро вечер на гледачите на ТВ Сител, ви посакувам убава вечер. Подолго време како синдикална организација се борите за одредено подобрување на условите за работа на вработените во здравството. Неодамна имавте средба со новата влада. Првичните оценки ваши беа оптимизам. Што очекувате и дали набргу може да финишира тој диалог со владата? Значи, прво ви благодарам што сум гостин на една од најгледаните телевизии Вести. Како прво, вие, голема благодарност до вас, медиумите, до сите медиумски куќи, кои секогаш бевте позади нас и пред нас и секогаш ни помагавте. Значи, ние релативно сме млад синдикат, постоиме веќе година и пол, каде од револтот, од индиферентноста на досегашниот репрезентативен синдикат, кој што е во организација на ССМ, здравствениот синдикат, кој овие 20-30 години не мрдна ни со мал прст во здравствениот сектор, од нашиот